Почитувани граѓани на Република Македонија, почитувани пратеници на Собранието на Република Македонија, почитуван председател на Собранието на Република Македонија, почитуван председател на Владата на Република Македонија, почитувани членови на Владата на Република Македонија, почитувани председатели на политичките партии, почитувани представници на правосудните органи на Република Македонија, почитуван председател на Уставниот суд на Република Македонија, почитуван гувернер на Народната банка на Република Македонија, почитуван началник на Генералштабот на армијата на Република Македонија, почитувани представници на верските заедници на Република Македонија, ценети представници на дипломатскиот кор, представници на медиумите, дами и господа. Уставот на Република Македонија ме обврзува како председател на Република Македонија барем еднаш во годината да се обратам во Собранието за прашање од моја надлежност. Во оваа прилика преку ова собрание се обраќам и до македонските граѓани за најважните прашања со кои се соочува нашата република. Во изминатата година, како председател на Република Македонија, со владата соработував околу повеќе прашања од споделена надлежност. Во сферата на надворешната политика ги прифатив сите квалитетни владини предлози за амбасадори за кои сметав дека професионално ќе ја представуваат Република Македонија во странство. Постигнавме согласност и околу новиот гувернер на Народната банка на Република Македонија. Именував нов началник на Генералштабот на армијата на Република Македонија. Со Собранието соработував преку именувањето на двајца нови уставни судии. И таквата соработка за доброто на државата е неопходна во секоја кохабитација. Но има суштински важни причини поради кои нашата кохабитација е ставена на тест. Пред некој да помисли дека ова ќе биде моје последно обраќање, мој очет за сработеното во вториот мандат, сакам да го истакнам следното. Се уште е рано за очет. Кога на 12 мај 2014 година повтор пат го презадов мандатот, тука, во ова сала, дадов свечена изјава дека како председател на Република Македонија и како врховен командант на вооружените сили ќе ги бранам суверенитетот, територијалниот интегритет и независноста на Република Македонија од внатрешните и надворешните предизвици, закани и ризици. Во таа изјава стои дека ќе ги бранам Уставот и уставниот поредок на Република Македонија. Денес, од ова исто место, повторувам дека до таа моја заклетва ќе продолжам до последниот ден од мојот мандат и од тоа мислам да не отстапувам. Има многу добра причина за мојата решителност, бидејќи токму за време на овој втор мандат Република Македонија се соочува и со внатрешни и со надворешни закани и ризици по нејзиниот суверенитет, територијален интегритет и независност. Се вели дека вистината ги разобликува лагите, ги открива неисполнетите ветувања, ја разоткрива нечистата совест. А има многу нечиста совест во однос на Република Македонија. Почитувани присутни, неодамна во Париз учествував на 100 годишнината од крајот на Првата светска војна. Сите учесници беа поканети да донираат по една книга во Библиотеката на мирот. Во таа француска Библиотека на мирот јас ја донирав книгата Македонскиот јазол од првиот германски амбасадор во Република Македонија Ханс Лотар Штепан. Зошто токму ова книга? Бидејќи нерешеното македонско прашање беше причина за балканските војни и влијаеше на сојузите во Првата и Втората светска војна. За да биде одржив, мирот мора да биде праведен. А праведноста на еден поредок, вклучително и меѓународниот поредок, се гледа од начинот на кој ги третираат најмалите народи и држави. Македонскиот јазол почна полека да се разврзува со формирањето на Асномска Македонија и со прогласувањето на независна Република Македонија. Она што е многу важно е дека македонскиот јазол не може да се пресече, туку мора многу внимателно да се разврзува, бидејќи сечејќи го јазолот, се сече и дели македонскиот народ. Како и сите мои претходници, така и јас, како председател на Република Македонија,
работев на разврзување на тој јазов. Бев свесен дека постојат прашања за кои не се преговара, стекнати права за кои не се разговара, црвени линии преку кои не се преминува. Но во изминатите 2 години на власт дојде некој кој си мислеше дека е доволно да го пресече јазовот и со тоа да го реши македонското прашање, и тоа по секоја цена. И токму во тоа е проблемот. Кога сте подготвени едно прашање да решавате по секоја цена, тогаш цената е највисока. Цената за вакво решавање на македонското прашање е правно и историско поништување на македонскиот народ, бидејќи без македонски народ, македонскиот идентитет и македонскиот јазик нема ниту македонско прашање. Со други зборови, прашањето за идентитетот ќе се реши со неговото поништување. Со тоа, Република Македонија и македонскиот народ се турнати во правна, политичка, историска бецна. Пандорината кутија е отворена и сега речи секој си зема право да го негира она што е наше стекнато право, а тоа на повеќе нивоа и во повеќе наврати. Ќе почнем од крајот, а тоа е Преспанската спогодба. Од почетокот на независноста, Грција ни го попречи правото на самоопределување, ни го одзеде правото на просперитет, а сега 27 години подоцна ни го доведува во прашање и правото на постоење. Трагедијата е што тоа го прави благодарение на спогодбата од Преспа. Донесена со изговор дека треба да стави крај на спорот за името со Грција и да го отвори патот за членството во Европската унија и НАТО, ова спогодба всушност и става крај на Република Македонија каква што ја знаеме. Спогодбата повредува одредба од внатрешното право од фундаментално значење. Текстот на таа Преспанска спогодба е изготвен без национален консензус, без моје знаење и без моја согласност како претседател на Република Македонија. Но едно нешто беше исправено на патот, а тоа е фундаменталното право на народот на самоопределување. Во една република, единствено народот има право да управува сам со себе и да одлучува за својот живот, да го избира своето име и името на државата што ја создал, јазикот што го зборува, културата што ја гради. Затоа ова влада и ова парламентарно мнозинство побара од народот сам да се согласи на таа промена, за да може правното укинување на македонскиот народ да се протолкува како негова сопствена волја. На 30 септември се одржа и референдумот, на кој македонските граѓани требаше да се произнесат за Преспанската спогодба. На тој референдум народот се соочи со важна алтернатива – избор меѓу просперитет и идентитет. Не баре постои такво нешто како што е просперитет без идентитет. За време на референдумската кампања владата тврдеше дека со Преспанската спогодба е признат македонскиот народ, дека е заштитен македонскиот јазик, дека се јакне македонскиот идентитет. Официјална Атина ги демантираше сите изјави на нашата влада. Грчкиот премиер Ципрас во повеќе наврати истакна дека спогодбата не признава македонски народ и македонски идентитет. Неодамна грчкиот претседател Павлопулос потврди дека нема да прифати своеволно толкување на спогодбата. Од сите прашања ќе се осврнам на македонскиот јазик. Се тврди дека со Преспанската спогодба македонскиот јазик е конечно заштитен. Со што е заштитен? Како ова власт може да каже дека се изборила за неоттугиво право? За македонскиот јазик се избориле оние кои имале храброст да зборуваат тогаш кога бил забранет, да го кодифицираат тогаш кога бил негиран, да го промовираат тогаш кога бил игнориран. Тие го заштитија македонскиот јазик, а ова власт само го сведе на монета за подкусурување. Актуелната власт почна да се пазари со оние кои претендираат да го држат клучот на нашето минато и кои го оспоруваат нашето историско право на постоење и самоопределување. Наместо заштитен, македонскиот јазик е изложен на нападите на оспорувачите кои, обидувајќи се да го избришат или преименуваат, вршат опресија врз македонскиот идентитет. Ризикот беше огромен.
Референдумот на 30 септември можеше да ја доведе Република Македонија во состојба на починетост и зависност спрема друга држава. Во вакви нездрави услови проработи имунитетот на македонското општество против наметнатото решение. Референдумот беше неуспешен. Со недоволната излезност на референдумот, народот се изјасни против избрзани, наметнати и штетни решенија донесени без претходно постигнат национален консензус. На 30 септември со негласање, тивкото мнозинство донесе гласна одлука. Одлука дека никој нема мандат од народот да го менува уставот заради промена на уставното име, ниту право да тргува со идентитетот. Најголемиот успех на оваа влада е што ја убеди меѓународната заедница дека референдумот ќе биде успешен и дека народот ќе ја поддржи спогодбата од Преспа. Но на крајот од денот и представниците на меѓународната заедница се соочија со фактот дека народот ја отфрли спогодбата. Веднаш потоа владата започна да бара изговори и виновници за неуспехот. Мојата порака е да не се барат изговори. Причината за неуспехот на референдумот е едноставна. Народот препозна дека е уценет и ја утврли уцената. Од судбината на државата зависи судбината на народот, но и од политичката зрелост на народот зависи судбината на државата. Со бојкотот на референдумот народот го одбрани своето право на постоење и го зачува стекнатото право на самоопределување. И уверен сум дека еден ден ќе дојде генерација политичари која ќе го задржи она што сега некој е подготвен толку лесно да го изгуби. Во моето обраќање во Обединетите нации веќе зборував за таа тема. Можности секој пат постојат и во односите со Грција и во односите кај нас дома. Прво, обновување на односите со Република Грција и враќање кон автентичните и на ненаметнати мерки на градење на доверба кои почнаа да дават резултати. Но за да се постигне тоа, грчкото и македонското општество треба да научат како заеднички да живеат и покрај нивните најдлабоки разлики и перцепции. Второ, обновувањето на националниот консензус во Република Македонија. Треба да разговараме и да ги разгледаме опциите за решавање на прашањето во согласност со меѓународното право преку почитување на нашето фундаментално право на самоопределување. Но за тоа е потребна политичка волја тука кај нас. Почитувани присутни, во секоја функционална демократија, пропаднатиот референдум ќе значеше и крај на процесот. Волјата на народот изразена на референдум е патоказ, знак на демократска зрелост е носителите на одлуки да се водат по тој патоказ, бидејќи граѓаните се првиот и единствениот извор на легитимитет. Но за жал тоа не беше случај кај нас. И покрај официјалните резултати видовме обиди за слободно толкување на уставот и законите на Република Македонија со цел неуспешниот референдум да се представи како успешен, како пред домашната, така и пред меѓународната јавност. Мнозинството во ова собрание не само што не ја почитува, туку оди спротивно на волјата на народот. Република Македонија е нашиот заеднички дом. Вие наумивте да го реконструирате со тоа што ќе ги отстраните неговите носечки столбови и ќе ги подкопате неговите темели. Носечките столбови се уставот и законите. Темелите се клучните државотворни документи на АСМО. Каде е свеста дека со тоа се ризикува да имаме дом со раскопани темели и со разнишани столбови? Зарем таков дом ќе им оставиме на нашите деца и внуци? Преамбулата на уставот е всушност големиот наратив за тоа како народот ја создаде својата држава. Во преамбулата е забележан моментот на остварувањето на правото на самоопределување. Сега се посегнува по нешто што е одамна абсолвирано и затворено. Република Македонија е трајна придобивка на македонскиот народ. Но со грчката спогодба таа трајна придобивка сега се релативизира. Како да не се сваќа дека со релативизирање на трајното, ние се релативизираме и како народ. Но не е само преспанската спогодба.
кога во 2017 година го подпишав Законот за ратификација на договорот за пријателство, добрососедство и соработка со Република Бугарија, укажав на една многу важна работа. Договорот зборува за заедничка историја на двете држави и нивните народи. Таа заедничка историја се однесува на периодот од признавањето на Република Македонија од страна на Република Бугарија, односно од 1992 година. Тоа е вистинската историска рамка на договорот, кој што не е насочен кон минатото, туку кон иднината. Наместо тоа се дозволи слободно толкување на договорот, поради што Република Македонија е втурната во лавиринт од кој тешко се излегува. Сега Софија најавува анекс на договорот. Орвел напишал дека кој го контролира минатото, ја контролира иднината, а кој ја контролира сегашноста, го контролира минатото. Од каде таа верзија кон историјата? Тврдите дека македонскиот народ живее во минатото и дека сакате да го однесете во иднината. Но народот не живее во минатото, туку со минатото. И тоа не за да мрази, туку за да се сеќава. А сега сакате колективните сеќавања да ги цензурирате. И конечно, кон спогодбата од Преспа и слободното толкување на договорот со Бугарија ќе го додадам и третиот голем предизвик за македонската држава, а тоа е тиранската платформа. Независно што некои го отрекуваат постоењето на тиранската платформа, сепак делата гласно зборуваат за целите и намерите. Законот за употреба на јазиците на начинот на кој што е напишан, но и изгласан, ќе предизвика целосна блокада на работата на институциите. Речиси нема член во тој закон во кој не е прекршен Уставот на Република Македонија. Законот е усвоен во собранието вон секоја процедура и надвор од надлежните тела. Надминат е предвидениот законски рок, злоупотребено е европското знаменце, а не е консултирана ниту Венецијанската комисија. Законот го вратив без да го подпишам и тоа со низа забелешки. Парламентарното мнозинство ги игнорираше моите забелешки, но и ставовите на стручната јавност и опозицијата. Некој не само што немал храброст да се соочи со вистината за неуставноста на законот за јазици, туку нема ни храброст да се подпише на кривичната пријава против мене. Зарем сакаат со анонимни кривични пријави да го принудат председателот на државата да го прекрши Уставот. Како Почитувани пратеници, наискрено ви благодарам што пред целата македонска јавност, пред целиот дипломатски кор, си ја покажавте вашата политичка култура. Дозволете ми да го завршам обраќањето. Како председател, допред се како човек, го почитувам албанскиот народ, како што ги почитувам и турскиот, српскиот, влашкиот, ромскиот, бошначкиот народ. Не треба да се заборави дека Република Македонија е заеднички дом на сите граѓани. Секоја заедница може да го користи својот јазик во сите сфери и на сите нивоа во согласно со Уставот. Но ваквото единство на различноста е возможно благодарение на македонскиот јазик, што има незаменливата улога на официјален јазик на државата, основен комуникацијски код и кохезивен фактор што ги поврзува сите сегменти на македонското мултиетничко, мултирелигијско и мултијазично општество. Македонскиот јазик е лингва франка, благодарение на кој меѓу себе се разбираат припадниците на различните заедници. Тоа е дел од нашиот општествен договор. Нашата сила е во нашата различност, а нашата различност е гарантирана со нашето единство. Израз на тоа единство е македонскиот јазик. Доколку противуставниот закон за употреба на јазиците стапи на сила, тогаш македонскиот веќе нема да биде лингва франка, што ќе го обединува македонското општество. Ценети присутни, како последица на ваквите загрижувачки процеси, македонскиот народ станува табу тема во Република Македонија. Пред неколку години имавме забранета книга. Годинава постоеше обид за забрана на филм што третира македонска тема.
Многу содржини од учебниците по историја ќе бидат забранети. А сега се најавува дека ќе биде забрането изразувањето на етничката припадност на пописот на населението. Долго време инсистирам на попис, но која е целта на пописот без изразување на етничката припадност? Со Охридскиот рамковен договор во нашиот устав се вгради концептот на индивидуално користење на колективните права кои се стекнуваат врз основа на процентуална застапеност на етничките заедници. Јавно прашувам, дали со ваков попис се обезвреднува Охридскиот рамковен договор? Зар ова не е подкопување на нашата мултиетничка демократија? Зарем се заборава дека без етничка графа нема Охридски рамковен договор? За жал, ова автоцензура не запира кај институциите, туку се прелева во секојдневниот живот на граѓаните. Слушам за родители кои веќе се плашат и се прашуваат дали да им пеат македонски песни на своите деца, за да не им бидат джигосани како шовинисти. Слушам за автори кои се прашуваат, ве молам да ме сослушате. Слушам за автори кои се прашуваат дали вреди да се објавуваат книги за Македонија. Има компании кои не знаат што ќе биде со нивните неспорни и напорно градени македонски брендови. Наместо доблес и чест, љубовта кон татковината станува грев. Живееме во векот на човековите права и слободи. Сите идентитетски битки во светот се водат за формално правно признавање на идентитетите. Сте се запрашале зошто речиси сите малцинства, независно дали се етнички, верски, јазични, родови, толку упорно инсистираат на правно признавање? Поради правното дејство. Точно е дека никој не може да ми го одземе личното право да се самоидентификувам како македонец. Но без правото на самоопределување, самоидентификацијата нема правно дејство. Во време кога немале собствена држава, многумина од нашите предци себе се идентификувале како македонци, но формално правно ним и наметнувале туѓи идентитети. А сега вие го лишувате македонскиот народ од формалното колективно право на идентитет и се задоволувате со неформалното индивидуално право на самоидентификација. Но не можете да ја сакате Македонија, а да не ги сакате македонците. Не можете да ја сакате Македонија, а да не го сакате македонскиот народ. Зашто ние да бидеме единствената држава без државотворен народ на Балканот. И како што со спогодбата од Преспа се негира македонскиот народ, а со слободното толкување на договорот со Бугарија се деконструира македонската историја, така со тиранската платформа и противуставниот закон за употреба на јазиците се прави обид за демонтирање на македонската држава. Според последните истражувања на јавното мислење, мнозинството млади граѓани сметаат дека Република Македонија се движи во погрешна насока. И тоа не треба да некого го изненадува, бидејќи станавме држава во која се започнува наопаку. Ќе потсетам дека прво се побара поддршка од граѓаните на избори, а дури потоа им се соопшти дека всушност гласале за тиранска платформа и грчка спогодба. Прво се донесе закон за употреба на јазиците, а дури потоа се најави дека ќе се побарало мислење на Венецијанската комисија. Прво се апсеа пратениците, а дури потоа им се симнуваше пратеничкиот имунитет. Прво се прифати спогодба за името, а дури потоа бев информиран како претседател на државата. Прво се донесе таа штетна грчка спогодба, а дури потоа граѓаните беа прашани на референдум. Покажете си го нивото на политичка култура пред целиот дипломатски хор. Јас ве слушав цела година, барем сега еднаш сослушајте ме вие мене. Ај, смирете се. Ајде, вашите лични фрустрации потиснете ги.
Власта прво се согласи на промена на уставот, а дури потоа изнудува двотретинско мнозинство и тоа преку уцена на пратениците. Власта прво се согласи на грчкиот договор, што ќе се одрази на иднината на народот, а дури потоа глуми јавна дебата. Законите се напишани да се почитуваат. Институциите се поставени да соработуваат, но и да вршат контрола едни на други, за да не се прават грешки. Само преку владењето на правото и законските механизми државата може да ја остварува својата суштина, а тоа е да се грижи за општото добро на граѓаните. Нема ден, а некој да не ме праша зошто ги прифатив, а уште повеќе зошто не ги активирав гаранциите на Заев за да му го дадам мандатот. Мојот одговор е дека со неговиот подпис на тие писмени гаранции јас стави вето на Законот за употреба на јазиците и Законот за ратификација на спогодбата од Преспа. Со тоа гаранциите се активирани. А активирани се бидејќи сме соочени со абсурд. Уништувањето на државата се оправдува со обезбедување на иднината за државата. Од така наречената заробена држава чувство дека стануваме уценета држава. Од надвор не уценуваат соседите, внатре се уценети многу носители на одлуки. Уцената стана основно средство за остварување на целите. Почитувани сограѓани, доаѓаат месеци и години кога политичарите, независно кој од нив се на власт, а кој во опозиција, ќе се занимаваат со сериозни и стратешки важни одлуки за државата, нацијата и идентитетот. И јас не сакам да дозволам ниту оние кои ќе бидат на власт, ниту оние кои ќе бидат во опозиција да носат одлуки, а да се истовремено оптоварени и под личен притисок од можноста неправично да бидат уценети, да се соочени со лична закана за личната слобода, чест и углед, иднина или каква било уцена од некој надворешен или внатрешен фактор. Може би и токму заради таквата цел некој ја предизвика оваа ситуација, за да може да влие врз нив или дури може би и да ги контролира нивните одлуки, се разбира пред се во свој интерес. Ова не е опис на актуелната состојба. Ова го кажав на 12 април 2016 година, кога донесов одлуки за помилување. На македонската јавност и оставам да процени дали сум бил во право. На 27 април политичкото насилство доведе и до физичко насилство. Насилството најостро го осудувам. Но кога веќе зборувам за уцената на пратениците и широкоградата понудена амнестија, сакам да поставам едно прашање. Која е разликата меѓу моите помилувања и вашата амнестија? Во целите. Мојата цел беше помирување преку помилување, а вашата цел е обезбедување поддршка за уставните измени преку уценување. Додека јас одлуките за помилување ги донесов да се спречи хаос во државата, вие одлуките за амнестија носите да ги озаконите уцените со кои се создава хаос и се руши правната држава. Моите помилувања не вклучуваа спречување на постапката за конфискација на нелегално стекнат имот и подразбираше прочистување на македонската политичка сцена и промовирање на нови лица во политиката. Вашата амнестија е само уште еден преседан за уцена. Овој закон го потпишав не заради големото мнозинство со кое го изгласавте, ниту заради повеќето луѓе кои веројатно ќе бидат офатени со амнестијата. Ако вие законот за амнестијата го донесовте заради пратениците со цел да ви помогне над уставните измени, јас го потпишав за да ги разоткријам вашите вистински цели и намери, дека ова амнестија не е за помирување, туку за уценување. Со вакво помирување не може да се помири македонскиот народ. Но законот го потпишав и поради патриотите чија ненасилна љубов кон татковината очигледно била злоупотребена за други цели. Овој закон за амнестија нека биде сведоштво за двојни стандарди, бидејќи двојните стандарди се насилство против правдата.
А без правда нема вистинско помирување. Без правда нема мир. Но во поделеното општество, какво што за жал е нашето, не може да се очекува зборовите да имаат иста вредност. Се додека простувањето и помирувањето се само средство за постигнување на некои други цели, вие само го девалвирате и простувањето и помирувањето. Националното помирување ќе настапи тогаш кога сите ние, независно од етничката, верската, политичката или која било друга припадност, ќе побараме прошка од оние на кои сме им сгрешиле и ќе им простиме на оние кои ни сгрешиле. А прошката треба да оди рака под рака со одговорноста. Почитувани присутни, мене никој не може да ме уцени. Не можевте да ме обвините ниту за неморал, ниту за криминал. Па затоа се обидува да го нарушат мојот углед. И тоа со конструкции, лаги, навреди, омаловажувања, па дури и со фалсификувани белешки. Трпев и закани. Има јавни личности кои јавно повикуваат на линч и убиство на председателот и неговото семејство. Не навредува и омаловажува. Ете, такви се некои од моите критичари, кои не можат ништо да кажат, ништо добро за себе, па кажуваат се најлошо за другите. Но и покрив ова, истражувањето на јавното мислење во изминатите 10 години недвосмислено покажува дека председателот на Република Македонија е политичка институција со највисока доверба меѓу граѓаните. Но и уште нешто. Ако можевме да им веруваме на последните анкети за тоа каков треба да биде идниот председател на Републиката, најмногу граѓани се изјасниле дека председателот треба пред се да биде чесен. Тоа е мојот личен удел во враќањето на довербата на институцијата председател на државата. Кој да дојде после мене, мора пред се да биде чесен кон себе и кон државата. Во изминатиот период бевме сведоци на лажни искази за измислени настани и за непостоечка комуникација со цел да се докаже моја наводна вмешаност во настаните од 27 април. Ве молам да ме сослушате, ве слушам цела година. Ве молам, слушајте, председател на држава ви се обраќа. Со помош на великодушната амнестија, како некој да се обидува да ја скрие вистината за вистинските нарачатели на насилството од 27 април и да скрои лажна приказна по негова мера. Сите ние заслужуваме вистината. А единствената вистина во врска со она за што ме обвинувате следната. Сценарио за воена и вонредна состојба немало. Освен ако во Република Македонија не функционирал паралелен врховен командант на вооружените сили и паралелен генералштаб на армијата на Република Македонија, ако некој не го злоупотребил моето име за своји цели. Од тука сакам да ја запознам целата македонска јавност за една многу важна работа. Постојано ми стигнуваат информации дека врз основа на устна наредба, повторувам, устна наредба, се врши следење, снимање и прислушување на председателот на државата, на членовите на неговото семејство и членовите на неговиот кабинет. А тоа е само индикатор дека се менуваат системи, називи, влади, министри и директори, а се изгледа дека УДБА си останува УДБА со удбашки методи. А кога веќе ја споменувам управата за безбедност и контраразузнавање, ќе ве подсетам дека уште од минатата година зборував дека УБК е жариште на политички, институционални и безбедностни кризи. Наместо да ги спроведува законите, УБК работи надвор од својот законски мандат. Ова е последица на една голема заблуда. Секоја партија што доаѓа на власт мисли дека ќе може да ја контролира УБК, за на крајот да свати дека УБК е таа што контролира. Како и неколку пати претходно во минатото,
така и сега УБК се користи како алатка за конструирање на лажни случаи со цел реваншизам, гонење и уцена. Тоа е машинерија за делегитимизирање на институциите на државата. Како што, впрочем, неодамна почувствувавте, УБК е еден од главните инструменти за вршење уцена. Точно е дека се нудат реформи, но понудените реформи се повеќе форма и фасада, а помалку суштина. Забелешките на прибе суштински не се исполнети. Со предложените реформски закони се прават обиди концентрацијата на моќ од МВР да се пресели во владата, нелегалното да се легализира, незаконитото да се озакони, а вечите предизвикувачи на кризи да се понудат како спасители од кризи, се разбира, откако сами себе ќе се реформираат според само ним познати критериуми. Со несуштинските реформи се остава голем простор за злоупотреба и нарушување на основните човекови права и слободи. Ве подсетувам дека следни жртви на ваквите злоупотреби можете да бидете токму и вие. Се заборава дека освен моќта треба да се пренеси и одговорноста. Затоа прашувам, кого чува чуварите и кој ќе не чува од чуварите? Останува дилемата како да ја заштитиме демократијата во републиката од важни вести, конструкции и фабрикувани случаи кои се институционализирани преку УБК. Неодамна сите се уверивме дека постојат фабрикувани, класифицирани белешки што се користат за носење судски одлуки. Се плашам и да помислам колку такви фабрикувани документи од УБК биле основа за конструирани дела. Почитувани сограѓани, во изминатите 10 години како претседател на државата и изминатите 27 години како граѓанин и универзитетски професор, не сум гледал друга перспектива за Република Македонија освен членството во Европската унија и НАТО. Верувам во европската идеја како мировен проект што го отвара просторот и ги трансформира државите и општествата. Членството во Европската унија и НАТО го сплотува целото наше општество, бидејќи за македонските граѓани НАТО значи безбедност, а Европската унија значи просперитет. И македонските граѓани два пати ме избраа да работам на остварување на таа цел. Го правам сето она што е во моја надлежност. Како врховен командант на вооружените сили, посветувам големо внимание на армијата на Република Македонија, преку која ние практично сме во НАТО. Армијата успешно и посветено се соочи со сите предизвици и целосно ја оправда мојата доверба и довербата на македонските граѓани. За мене е чест да бидам врховен командант на армија со нескршлив дух. Но тој дух мора да се одржува. И токму затоа мора да се вложува во армијата. И тоа не само во незината опрема, обука и технологија, туку и во постигнување на животниот стандард на припадниците на армијата на Република Македонија. Грижејќи се за војниците, подофицирите, официрите и цивилите. Ние се грижиме за армијата, а грижејќи се за армијата се грижиме за нас, за Република Македонија, за незината безбедност и незината евроатлантска интеграција. Како претседател, постојано се залагам кај моите европски соговорници за датум и почеток на преговори за членство во Европската унија. Речиси нема настан и средба на која не го покренуваме ова прашање. Но мора да дадеме решение за клучните структурни проблеми во Република Македонија, наместо да одлагаме и чекаме тие сами да се решат кога ќе влеземе во Европската унија и НАТО. Многу наши странски партнери не уверуваат дека спогодбата од Преспа ќе отвори вратата за членство во Европската унија и НАТО. Но чудно е што некои од нив премолчуваат дека дури да се отвори вратата на интеграциите, останува спуштена железната решетка на реформите. Преспа нема да ја крене таа решетка. На јулскиот самит Европската унија јасно укажа на потребата од реформи, а реформите се долг и напорен процес. И тука зборувам не само за реформите во безбедноста, туку и во правосудството, образованието, здравството. Знам дека новата влада ги наследи овие проблеми, но наместо решение на проблемите, гледаме повторување на грешките. Се прашувам дали се
случи промена што сите ја очекувавме, и интелектуалците, професионалците на владениот сектор, народот. Прво, правосудството. Кој од оние кои промовираат владење на правото го почитуваат владењето на правото? Станавме држава на слободно толкување на уставот и законите. Правото е сведено на политички инструмент на владеачката структура која на степен на закон го подигнува сето она што ќе го посака. Правдата се уште е слугинка на моќта. Зарем не сте свесни дека ако еден граѓанин ја загуби вербата во правдата, тоа значи дека е загубил најсилната врска со државата. Односно веќе престанува да ја чувствува Република Македонија како своја држава. Сте се запрашали зошто и економски добро ситуирани граѓани си заминуваат од државата? Поради неизвестноста за еднината на нивните деца. Тешко на онаа поколение, чии што суди заслужуваат да им се суди. Не сакам да станеме држава во која ова би се остварило. Второ, здравството. Секој треба да знае дека нашите деца, нашите најмили, се заболнуваат, умираат поради лошите услови и недостаток на кадри. Нашите болници наместо со пациенти се празнат од медицински персонал. Докторите, сестрите се заминуваат во странство. Тоа се наследени проблеми од избрзани реформи. Затоа кога се спроведуваат реформите, наместо теснопартиските интереси треба да се земат предвид само интересите на пациентите. Трето, образованието. Крајно време е да престанат експериментите со учениците и студентите. Тие се потенцијал за промена на нашето општество и тоа го видовме сите. Неопходни се еднакви можности за сите, еднаков пристап до знаењето за сите, без разлика каде живеат и на кој јазик учат. Како што одбраната на државата, што за одбраната на државата е потребна армија, така за одбрана на општеството се потребни училишта. Во минатото видовме избрзани реформи. Затоа сега реформите треба да бидат резултат на сеофатни јавни дебати во кои ќе бидат вклучени и наставниците, и студентите, и родителите. А секоја вистинска реформа започнува со вистинското прашање. Која е целта на образованието за оваа генерација во овој милениум? Никогаш нема да ги заборавам зборовите на еден светски интелектуалец кој во една прилика рече дека би го тужел оној образовен систем што наместо иноватори со идеи создава само баратели на работа. Тука природно се надоврзува и прашањето за економијата. Со новата влада меѓу луѓето се роди надеж дека после турбулентен период со длабоки кризи конечно дојде период на стабилност. Но наместо крупни економски проекти и намалување на невработеноста, имаме поголемо задолжување. Се повторуваат истите грешки кои беа критикувани од преходниот период. Корупција, непотизам, вработување во државни институции за гласови и поддршка, именување на неодговорни лица на одговорни позиции. Овие погрешни чекори и политики ги разочараа граѓаните кои очекуваат да дојде подобар живот во Република Македонија. 30% од децата во Република Македонија живеат во сиромаштија. Сите политики и реформи треба да се насочат кон решавање на овој проблем. Но не гледам дека фокусот е на вистинско место ако пратеничките привилегии по завршувањето на мандатот се поприоритетни од потрошувачката коштица на граѓаните. Поради сите овие кризи, Република Македонија е тргната од картите на енергетските коридори. Кој воопшто би сакал клучен коридор да минува низ политичко трусно подрачје? Наместо транзитна држава, што ќе наплаќа за транзитот на енергенсите, ние за жал ќе бидеме само крајен корисник, што ќе го плаќа транзитот на енергенсите. Наместо енергетски меѓузависни, ќе бидеме енергетски зависни од нашите соседи, кои ќе можат да не држат во енергетско заложништво. Цената за тоа ќе ја плаќат граѓаните и компаниите. Дел од таа цена е аерозагадувањето. Воздухот во Македонија се чини дека е позагаден кога некоја политичка партија е во опозиција, а почист кога е на власт и обратно. Загадениот воздух не е тема за собирање политички поени. Според последните истражувања, загадувањето е една од главните проблеми што најмногу ги загрижува граѓаните.
Чистата животна средина е човеково право, но поништувањето на резултатите од локалните референдуми за родниците зборува дека човековите права се заштитени само до таа мера додека се сопаѓаат со тесните интереси на политичките и бизнис мочниците. Почитувани присутни, на крајот од моето обраќање не е пријатно за добри решенија, наместо за добри решенија повторно да морам да се навраќам на истите проблеми. Ќе подсетам дека во 2014 година повикував на диалог во институциите на државата за надминување на политичката криза. Во 2015 ги повикував партиите на единство околу државните интереси. Наредната 2016 реков дека зборот на годината треба да биде одговорност, и тоа не општа и безлична, туку конкретна и лична. Во 2017 повиквав на помирување, простување и прекин на реваншизмот. Да ме послушавте тогаш, може би денески имавте помала одговорност. Но ви реков и затоа одговорноста за оваа најтешка ситуација во Република Македонија од независноста до денес е ваша. Се вели дека оние кои им робуваат на парите ја знаат цената, но ја забораваат вредноста на нештата. Заборават дека постојат нешта кои имаат вредност, а немаат цена. Вредноста на една куќа се состои во тоа што таа е дом. Вредноста на Република Македонија се состои во тоа што таа е наш единствен заеднички дом. Немаме резервна татковина. Затоа Република Македонија за нас е безценета, но за жал се однесуваме како да е безвредна. Се подпираме на меѓународната заедница и се надеваме дека таа ќе ги извојува битките за нас. Но забораваме дека битките во кои други се борат за нас не трансформираат. Нас не трансформираат и не прават подобри само оние битки што ние самите ги биеме. Ако сакате од една група поединци да создадете функционална заедница, дајте им цел што само заедно може да ја постигнат. Таа цел е Република Македонија. Само заедно можеме да ја чуваме, само заедно можеме да ја градиме. Најголемото дело на секој кој сака да создаде држава не е само просто воспоставување на уредувањето, туку пред се одржувањето на тоа уредување. Проекција на тоа уредување во иднината, во далечната иднина. Речи, секое државно уредување, колку и да е несовршено, може да обстане кратко време. 27 години независност на Република Македонија се само миг во долгата историја на човештвото и човековиот стремеж кон слобода и поредок. Нашата цел треба да биде многу потрајна, да ја градиме Република Македонија како држава што ќе трае и ќе не надживее и нас, и нашите деца, и нивните деца. Само генерација родена во слобода може да изгради слободно општество. Но единица мерка за слободата е вистината. Затоа мора да почнеме со вистината. На почетокот на моето обраќање реков дека вистината ги разобликува лагите, ги открива неисполнетите векитувања, ја разоткрива нечистата совест. Реков дека има многу нечиста совест во однос на македонскиот случај, но вистината ослободува и овозможува да се признае вината, да се поправат грешките, да се исцелат раните. Затоа, денеска од ова собраниска говорница гласно ја зборува вистината. Но не за да поттикнувам омраза, бидејќи омразата предизвикува раздор, туку заедно да се соочиме со реалноста. А реалноста е дека огромна е разликата меѓу слободата со одговорност и слободата без одговорност. Првата е основа за слободно општество, втората е само друго име за безвластие и анархија. И тоа води во непоредок во кој нема слобода. Непоредокот во кој владее омразата. Луѓето кои ги мразат своите политички и идеолошки противници ниту се, ниту можат да бидат слободни. Тие се заробеници на омразата и желбата за одмазда и реваншизам. Затоа треба да се ослободиме од омразата и реваншизмот и да се свртиме кон помирувањето на она автентичното, без задни намери, без криени агенди, до кои се стигнува преку вистината и одговорноста.
преку вистината и одговорноста што води до помирување, ќе имаме праведно општество во кое меѓусебното почитување одново ќе биде наша врвна вредност, во кое власта и опозицијата наместо како заколнати непријатели ќе се доживуваат како достојни противници и партнери за доброто на граѓаните што ги избрале. Држава во која ќе имаме култура на почитување на уставот и законите, општество во кое младите ќе имаат реална надеж за исполнет живот и перспектива, држава во која луѓето ќе имаат правна сигурност и слобода да го планираат својот живот, држава во која децата ќе живеат во чиста и здрава животна средина, држава во која стопанствениците ќе имаат отворени пазари и фер конкуренција, во која студентите ќе се надпреваруваат со идеи, а иноваторите со изуми, држава во која пензионерите кои ќе имаат пристојни пензии за достоинствена старост, држава во која платите на докторите, наставниците, воспитувачите ќе се одвестуваат со огромната одговорност што ја имаат, а тоа е да се грижат за здравјето на телото и на духот на секој еден од нас. Ќе ве потсетам дека ова беа целите и на основоположниците на суверена и независна Република Македонија. Еден од нив, председателот Киро Глигоров, истакна дека прашањето за името и идентитетот е постаро од секој устав, од секоја влада, од секоја партија. Постаро е дури од државата. Ниту еден поединец од ниту една генерација нема право да тргува со тоа име и со тој идентитет. И денес, од ова говорница, се уште се надевам дека ова парламентарно мнозинство ќе смогне сила и ќе го послуша гласот на народот и ќе ја отфрли Преспанската спогодба и амандманите за промена на уставот. Народот не само што го одбра, туку и го одбрани името на својата држава, а тоа е Република Македонија. А јас како нејзин претседател останувам да ја бранам волјата на народот. И од тоа не мислам да отстапам. Ви благодарам.